Дали е можно да се хакира авион за време на лет? Патниците пред полетувањето често размислуваат за безбедноста на летот. Сепак, со напредокот на технологијата, сѐ повеќе ги мачи и следното прашање: дали е можно авионот да се хакира? Бројот на авиони и летови сѐ повеќе се зголемува, а технологијата од ден на ден е сѐ попаметна. Со оглед на тие факти, јасно е дека сѐ повеќе се појавува потребата од добри и искусни пилоти. Сепак, плановите на авиоиндустријата водат кон тоа дека во следните години ќе се намалува бројот на пилотите на само едно лице, а за неколку години или децении воопшто нема да има потреба од пилот, туку технологијата сама ќе управува со леталата. Идејата секако е да се намалат трошоците, но и факторот за човечка грешка, а и онака поголемиот дел од работите денеска ги обавува технологијата. Прашањето што сите ги мачи е дали е можно да се хакираат авионите. Во овој момент такво нешто не е изводливо. Дури кога хакер би влегол на некој начин во телефонскиот систем на авионот, тој не е поврзан со уредите за летање, така да нема страв од хакирање, велат пилотите. Дали тоа ќе стане изводливо во иднина, кога авионите ќе станат автономни, тешко е да се каже, но сепак веројатноста за тоа според британските експерти е скоро никаква.